Центро Куманово и годинава спроведува превентивна кампања со цел да им се укаже на граѓаните од можните последици на употреба на петарди и други пиротехнички средства. Се преземаат репресивни мерки за санкционирање на употреба на петарди и други пиротехнички средства и им се укажува на граѓаните за законските одредби во кои е санкционирана употребата на пиротехнички средства и нивната нелегална продажба. Во 2019 година на подрачјето на СВР Куманово се пронајдени вкупно 1182 парчиња петарди, додека во 2020 година се пронајдени 1549 парчиња петарди и за сторителите се поднесени соодветни пријави. Апелирам до граѓаните да се воздржат од употреба на пиротехнички средства за време на предновогодишната ноќ и за време на новогодишната ноќ, бидејќи со употреба на пиротехнички средства си го загрозуваат животот и здравјето на самите себе, но и на другите. Додека им биде понудено петарди или некои други пиротехнички средства, може да пријават на 192.